Каков старт на грејната сезона е пред нас? По предвременото пуштање на парното на почетокот на октомври поради падот на температурите под 12 степени, во среда и официјално треба да почне сезоната на топли радијатори. Но колку ќе бидат топли зависи од повеќе аспекти. Веќе е најавено дека првите 2 до 3 дена, од 15 до 17 октомври, грејењето може да биде послабо поради ремонт на цевка во Бугарија, преку која се испорачува гас во земјава. Од друга страна, за време на предвремениот старт на грејната сезона излегоа низа проблеми. Дел поради дефекти на внатрешни инсталации на самите корисници на градско парно, дел заради неплатени сметки за струја за подстаница, проблем што го повлече прашањето дали можеби треба да се разгледа нов начин на пресметка и наплата на потрошената електрична енергија за подстаницата. Но имаше и такви домаќинства кои немаа никакви проблеми, а за време на предвремениот старт на грејната сезона не добиваа греење според пропишаните правила. Зошто се случи тоа? Од ЕСМ во одговор за Телма соопштија дека при проверките на мрежата констатирале дефекти, но со стартот на 15 октомври не се исклучува можноста и од појава на нови. Во рамките на тие активности откриени се околу 80 дефекти, истите се целосно санирани. Сепак, староста на мрежата не ја исклучува можноста од појава на нови дефекти. Градско парно користат над 60.000 домаќинства. Трите компании за топлинска енергија на ЕСМ пак, кои за време на енергетската криза го преземаа греењето, според податоците на Министерството за финансии се во долгови. Најголем оној на компанијата за дистрибуција на топлина. Последно кај цената на парното немаше промени.